на пат за Витлеем. Не бој се да ја примиш Марија, жената своја, зашто зачнатото во неа е од Светиот Дух. На почетокот од историјата на воплотение стои голем човечки немир. Јосиф и Марија се во моменти на болка, збунетост и недоразбирање. Моменти кога верата се судира со стравот. Воопшто не беа разбрани од светот, ниту пак беа заштитени од прашањата што ги носи човечката логика. Изолирани, изложени на судот на светот, тие чекореа без целосно да го разбираат Божјиот план. И токму таму, во таа несигурност, Бог дејствува со неговото присуство и човечката болка и сомнеж ја исполнува со смисла. Така и ние, кога не гледаме излез во нашите бројни неодговорени прашања, потребна е доверба во оној што не води. Предизвик. Денес многумина живеат осамени. Нашиот повик е двоен: да му веруваме на Бога и кога не разбираме и да станеме знак на неговото присуство за осамените. Каде денес можеш да бидеш ти Јосиф? Кого можеш да охрабриш, да покажеш дека не се сами во нивната збунетост и напуштеност? На пат за Витлеем.